Карлос Гон во својата тужба против Нисан и уште две други компании и 12 именувани поединци тврди дека неговото отпуштање и апсење му имаат нанесено финансиска штета од 588 милиони долари. Покрај тоа, наведувајќи дека она за што го обвинуваат со години ќе биде врежена во главите на луѓето заради што ќе пати до крајот на животот, бара уште и 500 милиони долари за загубениот углед. Некогашниот могул на светската автомобилска индустрија, Карлос Гон, при крајот на 2018-та беше уапсен во Јапонија заради финансиски малверзации. Законски ограничени со времето кое може да го држат во притвор, властите неколку пати формално повторно го апсеа по други обвиненија заради што реагира и Обединетите нации. Користејќи еден од првите моменти кога беше на слобода, тој прошверцуван во кутија за музички инструменти со приватен авион успеа да побегне во Либан, каде го има поминато детството. Пред апсењето, Карлос Гон, како прв или еден од главните луѓе на Нисан, Рено, нивната алијанса и други меѓусебно поврзани или неповрзани функции, годишно добиваше по 17 милиони долари. Дали ќе ја добие тужбата, не знаеме, но сигурни сме дека добро ќе заработи од авторските права за приказната за својот живот, за која веќе е најавено снимање на телевизиската серија од 6 епизоди во режија на оскаровецот Алфонсо Куарон. Како одат работите, очигледно ќе има и продолжение.